буквата К, турбето на кралот Кази. Ова турбе кое според едно толкување било гробница на ќерката на последниот босански крал Стефан, Катерина Котроманиќ, која како заробеник живеела кај Гази Исабек, што во превод значи гробница на кралевата ќерка. Се наоѓа на источната падина на населбата Газибаба, во непосредна близина на Природно-математичкиот факултет. Турбето било во состав на познатите муслимански гробишта, кои што биле сместени на ова брдо. Турбето било градено од камен и од цигли. На квадратната основа биле 4 столба со зашилени врвови, а покриено со купола на 4 води. Се предпоставува дека турбето било изградено кон крајот на 15-тиот или почетокот на 16-тиот век. Ова турбе го посетувале муслиманите, но и христијаните, кај кои останала долга традиција дека станува збор за почитувана кралска ќерка. Турбето денес е целосно реконструирано во 2014-тата, согласно одлуката на Министерството за култура на Македонија од 2011-тата година. Вечно ке ја знам.